Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за една спортска тема која беше актуелна претходниот период, а тоа е се играше епа во американски фудбал во Германија, каде стариот континент беше домаќин и репрезентациите од стариот континент се натпреваруваа, нели, во американски фудбал, односно американски спорт. Гледаме дека во следниот период на следните лои кои ќе се одржуваат, има се повеќе и повеќе американски спортови нови ќе се воведуваат. Ова епа кој се одржа во Германија беше епа на кој се натпреварува покрај Германија и уште Швајцарија, Австрија, Италија, Франција, Шпанија, значи држави од Средна, Јужна, Југозападна, Северна Европа и Централна Европа. Балканот, односно Југоисточна Европа е слаба, од источниот дел единствено Украина и Молдавија и Кавказот, па и Казахстан доаѓаат предбит, но тие се слаби репрезентации во овој спорт, со исклучок на Грузија која е во подем. Штета што не учествувавме ние, треба да имаше, требаше пренос на телевизија, на наша телевизија, наш јазик. Јас тоа кажував уште на почетокот кога правев стратегија за спорт и очекувам дека во следниот период ќе има големо подобрување во спортот, во секој еден спорт, без разлика дали станува за индивидуален, колективен, индивидуален, летен, зимски и слично. Во иднина не само да учествуваме, туку и да триумфираме, да бидеме домаќини, да вадиме висок пласман, да освојуваме медали. До нареден пат, поздрав.